Отварање на постапки по службена должност за можен судир на интереси. По оваа точка отвараме предмети по следните лица. Предметите ги отвараме по допрен глас. Кажи. Да, по допрен глас. Жарко Симески, брат на пратеник Анета Симеска-Димовска, поставен за директор во Здравствен дом Македонски Брод. Бојан Велјановски, син на директор на Македонски шуми од Македонски Брод, поставен за вработен во Македонски Брод, во Македонски шуми. Јовица Матевски, внук на Сашо Тасевски, директор на Бирото за јавна безбедност, вработен како референт во МВР. Катерина Котевска, сопруга на директорот затвор Шутка Ѓоко Котевски, вработена во УJП. Ѓорги Иванов, братучед на пратеник Сашко Атанасов, наставник, вработен како наставник во Основно училиште Гоце Делчев, општина Василево. Зоран Атанасов, братучед на пратеник Сашко Атанасов, вработен како наставник во Основно училиште Гоце Делчев, општина Василево. Соња Лалчевска, ќерка на пратеничката Татјана Лалчевска, вработена како дефектолог во детска градинка Младост. Дејан Ковачев, сопруг на пратеничка Тања Ковачева, вработен во Акционерско друштво Аеродроми на Македонија. Катерина Хаџиевска Јакимовска, сестра на пратеничка Тања Ковачева, вработена како инспектор за игри на среќа во УJП. Бобан Јакимовски, зет за сестра на пратеничка Тања Ковачева, вработен во Водовод и канализација Скопје. Зоран Ременски, внук на пратеничка Фросина Ременски, вработен во Елем. Никола Шумански, брат на пратеник Славица Митева Шуманска, вработен во Царинска управа Штип. Вера Костова, сопруга на пратеник Сашко Костов, вработена во детска градинка Павлина Велјанова. Радица Солевски, сопруга на претседател на Совет на општина Кочани Томе Солевски, вработена во стамбен и деловен простор. Назим Хани, син на заменик генерален секретаријат на Тахир Хани, вработен во Елем. Нертила Усеини Каба, сопруга на брат на сопруга на Крешник Бектеши од Елем. Катерина Јорданова, сестра на пратеник Кристе Ташев, вработена во Основно училиште Страшо Пинџур, Неготино. Мики Томев, син на шеф на кабинет на Зоран Заев, Мирјана Јанева, вработен во АД стамбен и деловен простор. Ајсел Фезлиу, сестра на министер за локална самоуправа Сухел Фезлиу, вработен во МВР. Ведра Фезлиу, сестра исто така на министерот за локална самоуправа Сухел Фазлиу, вработена во Влада на Република Северна Македонија. Абдул Кадел, внук на министер за локална самоуправа Сухел Фазлиу, вработен, односно унапреден во директор за безбедност на железничкиот систем при Министерство за транспорт и врски. Кристина Божиновска, сопруга на Кирил Божиновски, генерален секретаријат на поранешната влада на Република Македонија, вработена во АЕК. Бојана Ѓошева, ќерка на Елена Ѓошева, претседателка поранешна на Уставниот суд, вработена како советник во АЕК. Слободанка Гиева, ќерка на Елена Гошева, која била претседател на Уставниот суд од 2013 до 2016 година, вработена во Телеком. Драгица Лепавцова, сестра на Александар Лепавцов, поранешен амбасадор, вработена во АЕК. Сања Димитровска, вработена како државен секретар во, односно била државен секретар во МВР и вработена во АЕК. Мики Цветковски, син на Орце Цветковски, кој бил градоначалник на општина Лозово од 2013 до 2017, вработен во јавно претпријатие за водовод Лисиче Велес. Стојан Пешевски, внук на Орце Цветковски, градоначалник на општина Лозово од 2013 до 2017, вработен како информатичар во општина Лозово. Убавка Дончевска, внука на Орце Цветковски, градоначалник на општина Лозово од 2013 до 2017, вработена како советник во Одделението за локален економски развој во општина Лозово. Велин Николов, братучед на Орце Цветковски, истиот градоначалник, вработен како комунален редар во општина Лозово. Александра Милошовска, снаа на Антонио Милошовски, пратеник, вработена во Управата за јавни приходи. Владо Коруновски, вујко на Антонио Милошевски, вработен како раководител во Агенција за катастар. Станко Коруновски, братучед на Антонио Милошовски, вработен во Централниот регистар на Македонија. Јелица Милошовска, братучетка на Антонио Милошовски, вработена во јавно претпријатие Водовод и канализација Скопје. Дамјан Самарџиски, син на Влатко Самарџиски, член на Судскиот совет, вработен во Основниот суд Скопје 1. Живомир Богдановски, син на Владо Богдановски, член на Судски совет, вработен во Основен суд Скопје 1. Ена Реџепагиќ, ќерка на Сеат Реџепагиќ, судија на претходна постапка, вработена во Основен суд Скопје. Александар Тошевски, брат на Анастасија Илиевска, советник за безбедност во кабинетот на претседателот на Република Македонија, вработен во Централен регистар Прилеп. Андреа Илиевска, ќерка на Анастасија Илиевска, советник за безбедност во кабинетот на претседателот на Република Македонија, вработена во Агенција за разузнавање. Ѓорги Чурлинов, син на Билјана Чурлинова, советник во општина Центар, вработен раководител на сектор за јавни набавки при општина Центар. Љубе Јанушев, татко на Игор Јанушев, генерален секретар на ВМРО-ДПМНЕ, вработен во Центарот за управување со кризи. И Верица Јанушева, сестра на Игор Јанушев, вработена во МВР.